Кај 9 деца е потврдено заболувањето со салмонела, потврдија за Канал 5 од Државниот здравствен и санитарен инспекторат. Салмонелата е потврдена кај ученици кои посетуваа настава во три основни училишта на територијата на општина Карпош, и тоа во Владо Тасевски, Војдан Чернодрински и Јан Амос Коменски. Здравствениот и санитарен инспекторат најави вонреден инспекцијски надзор, додека пак родителите се сомневаат дека децата се затруле со храна која ја приготвува и дава приватна фирма со која училиштата склучи договор. Од ДЗС информираат дека во училиштата ќе се изврши вонреден инспекцијски надзор во објектите кои се засегнати со конкретната состојба, со цел надзор над санитарно-хигиенската епидемиолошка состојба во објектите и откривање на изворот на зараза, со цел да се прекине пренос на заболувањето. Велат од ДЗС. Информацијата дека е пријавено труење ја потврдија и од Општина Карпош. Од 180 ученици кои се хранат во училишната кујна на Војдан Чернодрински, потврдена е салмонела кај 3 деца. Во основното училиште Коменски, кујната ја користат 350 деца, а кај еден ученик е регистрирана салмонела. Додека пак во основното училиште Владо Тасевски има потврдени 5 случаи од 350 деца кои се хранат во училиштето, велат од Општина Карпош. Во петокот, на дневното мени имало појадок мекици без јајца, за ручек имало спанак без месо со кисело млеко. Во текот на вчерашниот и денешниот ден се земени брисеви од сите работни површини во сите основни училишта и сите вработени од ИЗ. Додаваат од Општината. Вонреден преглед побарала и фирмата која ги врши снабдувањата со храна во училиштата во Карпош. До добивањето на резултатите, кујните на овие три училишта ќе бидат затворени, како и кујната на основното училиште Димо Хаџидимов, каде што нема регистрирани случаи, но е сместен магазинот од каде се снабдуваат другите училишта.